Јас не сум ничија. Јас сум си своја. И не сум коњче. Јас сум еднорог. Ама немам рог. Роден сум така, без рог. И сите мислат дека сум обичен коњ. Јас немам никаква моќ затоа што немам рог. Не сум волшебен. Се викам Алфеј. Не сум слушнал за еднорози без рогови. Никој, никој не слушнал. Оф, оф. Избегав од мајка ми, татко ми, од браќата, сестричките и стигнав дотука. Ама не можев да продолжам понатаму. Нешто многу почна да ме боли и да ме чеша во грбот. Само што излегов од скриената долина и како да се разболев. О, о, о! Скриената долина? Да, мојот дом. Една прекрасна волшебна долина што ја знаат само еднорозите. Ви благодарам. Секако дека е во ред. Сите ќе се израдуваат кога ќе ве видат. Навистина? Секако, еднорозите многу сакаат деца. Ова е скриената долина, мојот дом. Мислев дека само девојчињата сакаат еднорози, но морам да признам дека навистина многу се убави. Колку ме чеша грбот! Оф, оф, што ми се случува? Што ми се случува? Што е тоа? Што се случи? Ама, што е ова? Алфеј, Алфеј, еднорогот со крилја! Алфеј, Алфеј, Алфеј! Биби, Боби, навистина сум посебен? Да, да, Алфеј! Можеби ти немаш рог што има волшебна моќ, но сега имаш крилја и можеш да леташ. Сакате да кажете дека немам мани? Сите имаме мани, но сите имаме и силни страни. Одовде веќе го знаете патот. Јас ќе се вратам назад, а вие дојдете повторно да ме посетите. Важи? Јиха! Лета! Добро што сте тука. Ноќеска се случило нешто ужасно. Што се случило, што? Некој го украл божилакот, најголемиот божилак во скриената долина. Кој би можел да го стори тоа? Биби, Боби, и јас ќе дојдам со вас. Ви благодарам што ни помагате. Вау, никогаш не сум бил тука. Какво ли е ова место? Биби, Боби, има многу џинови. Што да правиме? Ми текна. Слушнете ја мојата идеја. Ајде, фатете ме ако можете. Ги измамивме лошите џинови. Еј, онаму здогледав една далечна куќа. Одам да истражам што има во неа. И го украде нашиот божилак. Засрами се. Нашиот божилак! Нашиот божилак! Биби, Боби, помагајте! Џиновите од Џин земја ја напаѓаат скриената долина. Помагајте! Хо-хо, кој би рекол, џиновите само сакале да се издушираат. И тоа го направи само поради тоа што вие помогнавте, другари. Ох, не знам што ќе правевме без вас. Летај, Алфе!